Беровските пензионери собираат потписи за поддршка на иницијативата за линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари. Дел од нив денес се собраа пред Здружението на пензионери, а утре на истото место најавуваат протести. Собираме потписите и еве идат секој ден, од вчера на тука идат луѓето секој ден, па и другите граѓани ни ја даваат поддршката. Исто барање како во сите други градови, линеарно покачување на пензиите за 3500 денари. Другите барања сега за сега се во мирување. Од раководството на локалното здружение даваат поддршка на барањата и на утрешните протести. Па, поддржани се, просториите се одвоени, мислам, отворени се, јас сум од таа база и сврлен како претседател и јас како можам да бидам против нив? Не можам да бидам затоа што сум од нив поставен. Немам друго ништо, јас сум дистанциран во смисла на организација, има си иницијативен одбор, така да само е поддршката, просториите им се на располагање, тоа е тоа. Утрешниот протест ќе биде само вовед во следните, кои беровските пензионери најавуваат дека ќе траат долго. Протестите продолжуваат се додека не ни се покачат пензиите, ама линеарно, не како владата што има. Ако одат они со нивните предлози за покачување, тоа уште повеќе ќе биде масовно и дури тогаш мислам дека нема ни да биде мирен протест, туку ќе бидеме нешто сигурно на повисоко ниво организирани заради остварување стварно на нашите барања. Беровското здружение брои околу 2300 членови, а според информациите, практично сите застануваат зад иницијативата и протестите.